во Шуто Оризари беше убиена жена, мислам дека беше 50 на пати прободена од нејзиниот невенчан сопруг, случај кој што бил десетици пати пријавуван во полиција. Одговорот од полицијата бил: „Ајде, доста пријавувате, ќе се смирите.“ Ако имаш примено пријава и не постапиш по пријавата, си кривично одговорен. И тоа, одговорен е диспечерот од 192, одговорен е командирот и началникот на полициската станица и сменоводителот, кои што примиле пријава, не ја запишале, туку му рекле на лицето што пријавува: „Бркај работа.“ И тука има кривична одговорност за полицијата. И ставам сега будали да се правиме. Морам да ја прочитам само пораката од наш редовен гледач од Шуто Оризари. Вели: „Еве, можеш да слушнеш дел од историјата. Пријавувале во полициска станица Шуто Оризари. Ни записник не бил направен. Од таму зборовите им беа: „Ќе се смирите. Маж и жена сте“ и така натаму. Сведок е таткото на настраданата, со него пријавувала.“ Значи, таткото на женава која што е убиена, заедно со неговата ќерка одел во полициска станица, го пријави случајот. Полицајците не сакале да направат ниту записник. На крај било и пријавувано и телефонски, никој ништо не направил, за да се случи грозоморно убиство пред очите на 5-годишно дете.